Советот на општина Виница донесе одлука за обезбедување структурна обврзница во вредност од 200.000 евра. Овие пари, според одлуката, треба да се искористат за враќање на долгови, потврди градоначалникот Миле Петков. На денешната седница, значи, Советот донесе одлука за користење на структурна обврзница, која што ќе служи пред се за обезбедување на финансиски средства за финансирање на доспеани, а неплатени обврски на општина Виница, заклучно со 30 септември 2021 година. Ова е една од мерките за финансиска консолидација на општините кои што ги имаат последните измени на Законот за финансирање на единиците на локалната самоуправа. Според нашата евиденција, тоа се работи за сума негде околу 12 милиони денари за плаќање на доспеани, а неплатени обврски. По Штип, кој од Комисијата за хартија од вредност доби согласност за обврзницата во висина од 4 милиони евра, Виница е втора општина која на истиот начин ќе се обиде да ги обезбеди итно потребните средства.